кога родителите имаат поднесено вакво барање, тие не бараат од Мицкоски да им, тие едноставно бараат од државата. Значи, премиер е институција, не е Мицкоски само. Значи, сега во моментов персонализирана е во Мицкоски, меѓутоа утре ќе биде друг, претходно бил друг. Значи, они бараат од институцијата премиер да им помогне. И ако он ги прифати нивните барања, тоа не значи дека он прифаќа вина, он лично, туку владата и премиерот, како институција, прифаќаат дека државата е виновна што 62 деца ги загубија своите животи и 250 се повредени. Значи, он прифаќа дека заради недостатоците во функционирањето на владата и владините институции во претходните 35 години довеле до ваква трагедија. И како граѓани на оваа држава, имаат право родителите да бараат од државата која што им ги убила децата, да бараат оштета или да бараат помош. Ама тоа не значи дека они го обвинуваат Мицкоски, они обвинуваат државата, а државата не е Мицкоски. Државата е сите пред Мицкоски, сите околу, сите граѓани, сите се. Ние, семејствата на починатите, претрпевме ненадоместлива загуба по вина на државата и нефункционалниот систем. Нашите семејства, покрај тоа што се соочуваат со зголемени трошоци, се соочуваат и со тешки здравствени и психолошки проблеми и трауми, кои ни оневозможуваат да ги обавуваме секојдневните обврски, како лични, така и професионални. Финансиската помош е клучна за да можеме достоинствено да се справиме со траумата и да го одржиме сеќавањето за своите најмили.